I mi reče, čovečki sine, progoltaj go to što je pred tebe, izedi go toj svitok, ta odi i propoveduvaj mu na Izraelevio dom. Ja otvorim ustata, a toj mi dade da go progoltam svitokot, i reče, čovečki sine, nahrani go želudnikot i nasitija utrobata so svitokot što ti go davam. I go izedov, i vo ustata mi beše sladok kako med, mi reče, čovečki sine, odi kaj Izraelevio dom i prinesi mu ja mojata poraka. Не те праќам кај народ со непознат јазик и со неразбирлив говор, туку те праќам кај Израелевиот дом. Не те праќам кај многу народи со непознат јазик и со неразбирлив говор, што ти не би можел да го разбереш. Ако га би те испратил кај нив, тие би те послушале. А Израелевиот дом не ке те послуша, зашто ни мене не ме слуша, зашто Израелевиот дом е со тврда глава и со закоравено срце. Ете затоа ќе го закоравам твоето лице како што е и нивното, и твојата глава ќе ја направам тврдоглава како и што е и нивната. И не бој се од нив и не плаши се, зашто тие се одметнички род. Ми рече, човечки сине, сите зборови што ќе ти ги речам, земи ги на срце и послушај ги со своите уши. И оди кај заробениците, кај синовите на својот народ и речи им, вака зборува Господ Бог, послушале или не послушале. Тогаш духот ме подигна и јас чув зад себе силен глас, Господовата слава се подигна од своето место. Го чув летањето на крилјата на оние существа, удираа едно на друго и силното чкртање на колци. Сата што се движеа со нив и звук на силен гром, тогаш духот ме подигна и ме понесе. И јас одев огорчен во мојот дух, а Господовата рака ме притисна цврсто. Така стигнав во Тел Авив, кај робовите што живеа при реката Хевара. Таму каде што се беа населиле, та останав меѓу нив 7 дена како замајан. По 7 дена пак ми дојдува Господовите зборови. Човечки сине, те поставувам за чувар на Израелевиот дом. И ти ке слушаш зборови од мојата уста и ке ги опоменуваш во моје име. Кога ќе му речам на безбожникот, ќе умреш, а ти не го опоменеш и не го одвратиш од неговиот лош пат за да му го спасиш животот, тој ќе умре за своето беззаконие, ама јас ќе барам од тебе сметка за неговата крв. А кога ќе го опоменеш безбожникот, а тој не се одврати од беззаконието и од својот лош пат, тој ќе умре во своите беззаконија, а ти ќе го спасиш својот живот. Исто така, ако праведникот се одврати од својата праведност и почне да прави неправда, ќе му поставам стапица и ќе умре зашто ти не го опомена заради неговиот грев, ќе умре и неговите правени дела веќе не ќе се спомнуваат, ама од тебе ќе ја барам сметката за неговата крв. Ако ти го опоменеш праведникот да не греши и тој навистина прекрати да греши, ќе живее зашто ја прифати опомената, а ти ќе го спасиш својот живот. Таму пак ме зафати Господовата рака и тој ми рече, стани и слези во долината, за да зборувам таму со тебе. Тогаш станав и слегов во долината и ете, Господовата слава стоеше таму, слична на славата што ја видов при реката Хевара. Та паднав ничком, Господовиот дух слезе во мене, ме исправи на нозе и рече, оди и затвори се во својот дом, врз тебе, еве, човечки сине, ке ставам јачиња и ке те врзам и веќе не ке излегуваш. И јазикот ке ти го залепам за непцето, та ке онемиш и веќе не ке ги кориш, зашто се одметнички род. А кога јас ке ти проговорам, ке ти ја отворам устата и ти ке им речеш, вака зборува Господ Бог, и кој сака да слуша, нека слуша, а кој не сака, нека не слуша, зашто се одметнички род?